Кога во 1986 година Хонда ја лансираше Акура, први два модели во понудата беа ексклузивниот Леџенд и спортската Интегра. Затоа и не чуди што и реинкарнацијата на овој модел се случува токму под ознаките на луксузната филијала на јапонската марка во Америка. Таму овој модел остави подлабоки траги отколку во Европа, иако и кај нас уште има влюбеници во него кои не го преболеа. За жал, тоа нема да може да го сторат ниту со оваа нова генерација, бидејќи сега се некои други времиња и Интегра е спортски настроена купе лимузина. За сега е само со концептно издание, но според искуството известно е дека серискиот модел ќе се разликува само во детали. Моќниот изглед не е некоја револуција, но тоа во овој случај е позитивно, бидејќи остава впечаток на посакуван премиум автомобил. Спуштениот заден дел го истакнува спортското во него, кое му го дава модификуваната платформа од новиот Сивик, но не од било кој, туку од оној со ознаката SI, со 1,5 литарски турбо бензинец и шестстепен мануелен менувач. Кај него тој развива 200 коњи, но јапонците за Интегра веројатно ќе му додадат уште 230, ако не за стандардната, тогаш за очекуваната Type S изведба. Се шушка и за нешто многу помоќно кое би ги имало гените на идниот Civic Type R, што може да значи и на 400 коњски сили хибридно засилен дволитарски агрегат. Но тоа се само шпекулации кои до појавувањето на сериската изведба на Интегра на некој од поголемите салони на автомобили идната година сигурно ќе бидат разјаснети. По цена од околу 30.000 долари во продажба се очекува во 2023-та, но засега не е сигурно дека ќе биде понудена и во Европа.